Hem size hem bize. Yarı sana, yarı bana. Подразбираше одење на терен, спиење во шатори, буквално без никакви услови, носење на наша храна, вода, соочување со животните услови во кои што живеат тие луѓе таму и учење и разбирање на нивниот начин на живот и, нели, доаѓање до сѐ поголема близина благодарение на тоа. Здраво, јас сум Тамара Котевска, фриланс документарист и моментално корежисер на документарниот филм „Медена земја“. За мене пред сѐ претставуваше една огромна животна школа, буквално. Ме промени целокупно. На почетокот требаше да биде едно кратко видео. Така дојдовме до дупките во карпите, во кои што живеат дивите пчели, кои што очигледно беа правени од човечка рака, и почнавме да го правиме истражувањето, чиви се тие и кој се занимава со тоа. И така дојдовме до Атиџе. Işığı görüyor musun? Gördüm. Gel, gel. Тргаме од ливчето на мастиката која што ја џвакаме, каде го фрламе. Тргаме од ѓубрето по дома како си го разделуваме и понатаму чекор по чекор се градиме како подобри луѓе во сѐ поширока средина. А во нашата земја има толку многу услови за да живееме еден стварно солиден живот, бидејќи сме мал број и на мала територија која што е многу богата со сѐ. На младите најверојатно би им порачала никогаш да не заборават каква енергија носат во себе, да се потсетуваат себе што можат да направат и дадат. Да не дозволуваат да околината ги сруши полека. Во однос на институциите, бидејќи тие се, нели, создадени од индивидуалци, горе-долу истото би го порачала, бидејќи не смееме да фрлиме вината врз институција како некаква виша сила, кога таа е направена од индивидуални особи кои што мора да бидат свесни пред сѐ сами за себе.